Најоштетените улици во Штип конечно се асфалтираат. Денес компанијата Колетранс започна со асфалтирањето на улицата на Вера Цирвири, а вкупна должина на оваа улица е 200 метри, а утрешниот ден ќе биде асфалтирана улицата Стојан Ривата со исто вкупна должина од 200 метри, а вкупната инвестиција овде е околу 1 200 000 денари. Се надевам дека во овие два дена ќе заврши со асфалтирањето на овие улици. Ова е продолжение на акцијата за целосно уредување на патната инфраструктура во градот, кој започна уште на почетокот на летото. За време на викендот заврши асфалтирањето на дел од улицата Христијан Карпош во должина од околу 300 метри, во вредност од 2,7 милиона денари, потоа Еврејска во должина од 390 метри и таа влегува во оваа сума. Исто така на дел од Иво Лола Рибар во должина од околу 150 метри со вредност од 557.000 денари. Секако заврши и активноста околу кружниот тек Дуле. За седум дена завршена оваа значајна инвестиција за градот во вредност од 2,2 милиони денари. Дневно по овие улици минува речиси една четвртина од населението на Штип. За сите нив воопшто не е неважно по какви улици ќе одат и ќе се враќаат. Беше калдрма, после бетонираа ја. Сега, Сега? Сега теа се остават. Е, па подобро ќе се води сигурно. Ова е добро. Тука коли доаѓаа од доле, тука не можат да излезат. И сега е малку, сега понисте, така е добро е. Се убаво. Подобро беа дупки, но контури. Претходно со асфалт се поврза целиот Лакавички крај, а беа асфалтирани и улици во повеќе периферни населби во Штип.